Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричек денеска рече дека секоја институција, согласно донесената владина одлука, има обврска да штеди струја, со што ќе се постигне поголема рационалност во трошењето на јавните средства на електричната енергија. Според досегашните анализи, во септември заштедата на струја во јавните институции се движи од 10 до 15%.